Денес, пред споменикот на великиот Методиј Андоновски Ченто, во населбата Ченто, се наоѓаме со господин Блажевски, Стојан Блажевски, јас, Ѓорѓи Тодоров, кандидат за градоначалник на град Скопје од Партијата Народно движење за Македонија. Направивме средби и контакти со граѓаните во врска со проблемите кои што се актуелни во населбата, кои што ги тиштат граѓаните, за да можеме да ги решаваме. Инаку јас живеам во оваа населба, горе-доле проблемите ми се познати, но сепак во контакт со моите сограѓани добиваме нови идеи, нови предлози за разрешување и надминување на проблемите. Почитувани граѓани, населба Ченто, општина Газиба, јас, Стојан Блажевски, во моментот актуелен и сѐ уште советник на Газибаба, на советот на Газибаба, денес остваривме средба со граѓаните, за кои проблеми се запознаваме дополнително, а за некои пак и лично јас ги познавам. Досега што сработивме, сработивме, помогнеме. Во иднина, јас ветувам, како што и досега бев тој достоен домаќин на општина Газибаба, ветувам дека и во Советот на град Скопје, за кој ќе бидам избран, со ваша помош, ќе бидете, да знаете, ви ветувам, значи, потврдувам, по кој знае кој пат. Да, во секое време ќе ви служам вам, како што служев и досега. Значи, не вие мене, него јас вам ќе ви служам. Доколку сакате да ги постигнеме сите ваши желби, да ги оствариме сите ваши желби, значи мораш да се организираме заеднички, да заеднички победиме, а тоа значи да искочиме масовно на овие избори, бидејќи ги видовме и едните и другите, и СДС и ДПМНЕ овие 27 години, тие се менуваа на власт. Народот сѐ потешко и потешко живееше, сѐ посиромашно и сиромашно. Значи, тие не мислат за народот, затоа масовно да излеземе, да гласаме за Народно движење за Македонија, да го заокружиме бројот 6, за да можеме да ви помогнеме, гласајќи за нас, вие фактички гласате за вас и за вашите семејства и за ваши решени проблеми. Да гласаме за најдобрите домаќини за бројот 6.